Еден златен, пет сребрени и четири бронзени медали поединечно и едно сребро во екипна конкуренција е билансот од настапот на македонската џудо репрезентација на Балканското првенство во џудо, кое се одржа во Кавадарци. Во машка конкуренција со сребрен медал се закити Дарко Велковски во категорија до 60 килограми, а бронзени завршија неговиот брат Давор Велковски до 60 килограми, Христијан Ѓураков до 81 килограм и Самир Авдиќ до 100 килограми. Во женска конкуренција со злато се закити Анастасија Качаниклиќ во категорија до 70 килограми. Качаниклиќ настапи и во конкуренција до 78 килограми, каде се закити со сребро. Сребрени во Кавадарци беа и Берна Шерифовска до 57 килограми и Александра Најдоска над 78 килограми, а единствената бронза ја заработи Благица Колева до 78 килограми. Во екипна конкуренција Македонија ја совлада Албанија со 5 спрема 1, а во финалето загуби од Босна и Херцеговина со 2 спрема 4. На Балканското првенство во Кавадарци не настапија репрезентациите на Србија, Турција и Романија.